Минималната плата се зголемува за 1667 денари, соопшти министерот за економија и труд Бесар Дурмиши на денешната пресконференција. Тој тврди дека бруто платата за 2025 година била 36.037 денари, а за 2026 е 38.507 денари, односно 26.046 денари нето плата. Дурмиши кажа дека со ова платата се зголемува за 2470 денари бруто, односно за 1667 денари нето. Со ова усогласување, минималната плата која во 2025 година изнесуваше бруто 36.037 денари во бруто износ, за 2026 година ќе изнесува 38.507 денари бруто, односно 26.046 денари нето. Тоа претставува зголемување од 2470 денари во бруто износ, односно 1667 денари во нето износ, во однос со 2025 година. Ова е системско и законско утврдено решење кое обезбедува раст на минималната плата согласно економските движења, штитејќи го животниот стандард на работниците, но истовремено водејќи сметка за одржливоста на економијата на нашата земја. Според Дурмиши, во проценти, просечната нето плата бележи зголемување од 9,6%, додека индексот на трошоците за живот изнесуваат зголемување за 4,1%. Усогласувањето на минималната плата секоја година во месец март се врши врз основа на јасно утврдена формула, и тоа 50% од порастот на просечно исплатената нето плата од минатата година и 50% од порастот на индексот на трошоците на живот, според официјалните податоци на Државниот завод за статистика. Според објавените податоци за претходната година, просечно исплатената нето плата бележи пораст од 9,6%, додека индексот на трошоците на живот изнесува 4,1%. Применувајќи ја законската формула, тоа значи 4,8% од порастот на платите и 2,05% од порастот на трошоците на живот. Со ова зголемување на минималната плата за 1667 денари, министерот Дурмиши е дециден дека ќе се подобрат условите за живот, тврдејќи дека Државниот пазарен инспекторат работи на терен и се бори со цените во маркетите, но и со сивата економија.